Колешке Шахпаска, мене ми е жал што вашиот лидер и најголемиот лажго, буквално, во историјата на Македонија, Зоран Заев, ве вклучил и вас во своите лаги. Еве сте вие тука, како аплаудирате до него во Пехчево е митингот, вие сте од Берово, каде што го вели сето ова. Вели Заев: „Ви ветувам, ќе ви ги вработиме младите, да не ја трошат пензијата ваша, ќе има просечна плата од 30.000 денари до крајот на мандатот. Одиме со чесен концепт.“ Заев вели со чесен концепт, ве молам. Арамилак на сите страни. Вели: „Ќе имаме совет за јавна потрошувачка во кој доминантно ќе одлучуваат пензионери. На секои 6 месеци ќе има пресек на малопродажните цени. Ако се покачиле 20%, пензиите ќе се покачат за 20%.“ Ова Заев го зборува, Шахпаска, вие аплаудирате позади него. Е па се што е кажано тука, се е излажано, почитувана колешки од СДСМ. Не е ли вистина ова што ви го кажав од Царовска пред година дена? Царовска вика: „Украдени се, недостасуваат 19 милиона евра од вториот пензиски столб.“ Каде сега Царовска да каже: „Абер, нема"? Царовска сега го зема местото на Кочо Ањушев. Кочо Ањушев си ја напушти владата, си замина, Мила Царовска отиде таму. А 19 милиона евра, Господ знае каде се. Благодарам. Е, тоа ви е тој заевизам. Има збор пратеникот Стевен Анџо Димитар.